Се сеќавате ли вие на некоја ваква трагедија, можеби во минатото што се случила во Македонија или во регионот? Пред 3 години имавме трагедија каде што со исто такви фалсификувани документи, поменувајќи на автобусот на нашата граница со соседна Бугарија, имавме 45 жртви. Постапките се во тек, долги постапки, нема никаква одговорност. И така да се остава простор, а тој простор го остава токму надлежните институции кои се задолжени со закон да ги преземат своите мерки и действија. Сега ова сакам да го зборувам за конкретниот случај. Овој настан, колку ми е познато, на социјалните мрежи беше најавуван подолго време. Секако дека ова ракочени требало врз основа на таквите сознанија, значи тие ги прибират сознанијата, веднаш да реагира, односно да го извести сопственикот дека не дозволува да се одржи таков концерт. За да се одржи таков концерт, ако имало барање, значи тогаш би се провериле сите документи кои денеска за жал излезе дека се фалсификувани. Ако тие документи биле фалсификувани, се поставува прашањето за оваа дискотека, дали е овој наш систем до таа мерка корумпиран, дали тоа не превземање на службени действија, меѓутоа тој е предолг период каде што се собира голема група на луѓе. Овде зборуваме за културен настан, меѓутоа вакви барања има и за сите останати настани, дали се тоа спортски надпревари, дали е некоја културна манифестација. Значи секојаш органот за внатрешни работи е должен да превземе мерки согласно своите надлежности.